Во тек е вториот ден од саемот за вино, храна, ракија и туризам на иницијативата Отворен Балкан. Третиот меѓународен саем на кој граѓаните, посетителите од многу земји од Западен Балкан, но и ширум Европа, може да уживаат во над 80 различни вина, односно вина од над 80 винарии, мали, средни и големи винарии од Македонија, претставува еден мост помеѓу земјите кои се дел од иницијативата Open Balkan. Тоа покажува и е доказ за колку е важна регионалната соработка помеѓу земјите од Западен Балкан и колку е важна соработката на Open Balkan со оглед на тоа дека треба да се зголемува и натаму и да имаме поголем економски развој, да се пласираат македонските вина и виното да биде неодоливиот дел од секоја трпеза. Во овие вести разговараме со министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Цветан Трипуновски, кој ќе ни каже повеќе околу тоа каков извозник е Македонија на вино и што придонесува овој саем на храна, вино, ракија и туризам. Господине Трипуновски, ви благодарам што одвоивте време. Благодарам и на вас за поканата и да можноста да пренесеме пораката овдека од Белград до гледачите на вашата телевизија. Како се одразува овој саем на извозот на вино кој го има Македонија, дали се зголемува и што тоа подразбира и за нашата економија пред се? Па, токму така, ова е одлична можност за промоција на нашето квалитетно македонско вино, затоа што овдека имаме голем број на учесници кои што се и посетители нормално. Меѓутоа, она што е важно, ова е добра можност да се промовира нашето квалитетно македонско вино, бидејќи на овој саем има доста учесници од светот кои што се посетители и практично ќе може да се запознаат со нашиот квалитет. Имено знаете дека Република Македонија е на 22-то место производител на вино, односно на 29-то место по извоз. Само минатата година имаме извоз од 57,7 милиони евра. Најголем дел од пласманот е овдека на Балканот, меѓутоа ширум светот во преку 40 држави се извезува ова квалитетен бренд. Нормално е дека интенцијата е да го зголемуваме производството, односно да го зголемуваме извозот на нашето вино, што ќе значи сериозен девизен прилив за нас како држава. Како ќе се одрази тоа понатаму на економијата? Па видете, виното е како култура вториот најзначен производ во Република Македонија, после тутунот, кој што има нормално и економски ефект и она што значи најголема категорија на земјоделци кои што го одгледуваат. Македонија е позната по доволно сончеви денови во текот на годината, што значи дека имаме добри предуслови за квалитетно производство. Нормално, ваквите манифестации, стратегијата на владата која што имаме и наредните чекори кои што ги преземеме како држава, значи зголемување на квантитетот на производство на грозје, односно вино, извозот кој што ќе треба да се зголеми, расширување на пазарите, односно проширување на пазарите надвор од границите на Балканот, и тоа ќе значи сериозна поддршка за нашата економија како држава. Каков е впечатокот од учесниците, посебно од претставниците од Македонија? Имавте можности вчера и денеска да направите обиколка, да дегустирате вино? Токму така, денеска е вториот ден, јас уште на првиот имав можност да посетам дел од нашите изложувачи кои што се на саемот. Впечатокот е многу голем, добар, затоа што еве на вториот ден практично ќе имаме многу посетители кои што ќе го посетат. Меѓутоа, она што мене ме исполнува е што ваквите манифестации се добро прифатени од нашите изложувачи, од нашите винарски изби, затоа што сепак е ова една одлична можност за да се промовира нашиот бренд квалитетно македонско вино. Господине Трипуновски, ви благодарам за одвоеното време што гостувавте во вестите на Алфа. Благодарам и на вам. А тука уште еден краток сублимат околу настаните овде во Белград на третиот меѓународен саем во организација на иницијативата Отворен Балкан. Пораките кои ги испратија и државниот врв на Македонија, односно претставниците на делегацијата предводена од премиерот Христијан Мицкоски, се дека и понатаму треба да се продлабочува регионалната соработка, се со цел секако да имаме економски развој на Македонија, а секако и поголем пласман на македонското вино. Целосен сублимат најавувам за вестите во 17:30. Бојана, повели доколку имаш некои прашања.